На моја иницијатива и врз основана препораке на Државниот завод за ревизија, влада донесе одлука за формирање на работна група која ќе има задача да го состави регистарот за евидентирање на сите недвижности на државата. Недвижниот имот на државата никогаш не бил евидентиран и тоа представува голем ризик за злоупотреба на јавен имот. Најдовме законско решение против злоупотребата на службените автомобили, појава која беше многу проблематична во претходната власт. Над 1500 службени возила ќе носат специјални таблички со посебен број и боја, што ќе им овозможи на граѓаните полесно да ги идентификуваат и осудат можните злоупотреби на службени лица со службените возила.